Школските програми се застарени. Децата не се образуваат добро, поради што образовната програма треба да се менува итно. Сегашната е стара и не е во функција на актуелните општествени потреби. Современото образование и воспитание треба да одговори на потребите на општеството денес, со цел да ги подготви младите, значи учениците и децата за општеството утре. Што една ваква сеопфатна промена, каква што во моментов се заговара, всушност ќе опфаќа? Промена на наставните курикулуми, планови, од аспект на пристапот на наставниците и училиштата кон учениците, пристапот кон надворешната, локалната, потесната и пошироката средина и пристапот на соработка посебно меѓу наставниците и родителите. Промените треба да почнат уште од градинка, каде најдобро се гледа разликата меѓу организираното и домашното чување на деца. Во градинката, целиот воспитно-образовен систем е посветен на развивање на сите функции во сите развојни домени на детето. Во домашни услови е многу тешко да се постигнат сите тие активности. Промените се неопходни на ниво на Источен Балкан и тие за цел имаат доближување до европскиот образовен систем. A zašto uvijek tražimo taj međunarodni karakter? Upravo iz razloga da svako da ono Намерата ни е да ги споредиме образовните системи, да го извлечеме најдоброто од нив и да го примениме во своите средини. Da primenimo svi u onim svojim sredinama ono što je dobro, jer uvijek želimo najbolje za sve nas. Модернизацијата на образованието беше тема и на меѓународна научна конференција што денес се одржа во Штип.